Во изминативе денови во Штип повторно на сцена вандализмот. Оскрнавени и оштетени се спомен бистите на народните херои кои се во дворот на Основното општинско училиште Ванчо Прке, во Стар Конак, на споменикот на Исарот и во Три чешми. Конкретно бистата на Васил Доганджиски во паркот на Основното училиште Ванчо Прке, потоа споменикот на Митко Цецов во Стар Конак, на Гьошо Сланката во Три чешми, како и еден од спомениците на Исарот. Значи, најверојатно станува збор за чист вандализам. Ние како општина апелираме оние кои го направиле тоа да запрат со ваквата постапка и повеќе да не ги оштетуваат. Не може човек да има иднина ако не се сеќава на минатото, посебно на оние кои што го дале животот за оваа држава, и треба да ги почитуваме нивните ликови и дела, посебно кога станува збор за споменици кои што се обележи, кои што не потсетуваат на тоа трагично минато кој што го има градот. Случајот за оскрнувањето и оштетувањето на споменбистите на народните херои е пријавен во секторот за внатрешни работи, а истрагата за трагање на сторителите е во тек.